Цивил, Центарот за слобода и Здружението на граѓани „За нас се работи“ од Битола организираат заеднички настан во рамки на проектот „Слободни избори за слободни граѓанки и граѓани“. Настанот ќе се одржи во сабота, 5 декември, на плоштадот Магнолија и галеријата Магаза со почеток во 12 часот. Таму ние ќе се обидеме да представиме повеќе информативно-едукативни материјали за граѓанките и граѓаните за нивните гласачки права и воопшто за изборниот процес. Ќе бидеме на располагање двете организации да објасниме што се нашите ставови, кои се прогресните чекори во процесот за надминување на политичката криза, кои треба да доведат до слободни избори, или барем како што е најавено и договорено. Ќе кажеме она што се нашите согледувања од теренот низ цела Македонија, а се разбира и во прекрасната Битола, и воедно ќе емитуваме видео содржини кои не можете да ги видите на телевизиите. Битолчани ќе имаат можност да учествуваат и во фотопетицијата „Сите за слободни избори“. На настанот исто така ќе има и отворен микрофон, односно сите граѓанки и граѓани ќе имаат можност да го искажат своето мислење или да споделат искуство. Дојдовме до оваа идеја и ние да се приклучиме кон овие активности на Цивил, сметајќи дека во овие процеси кои што сега се одвиваат во нашата држава, не смее да се стои на страна. Мора да се даде поддршка на она што значи слободни избори за слободни граѓанки и граѓани. Јас само би ги поканил нашите сограѓани да покажат дека се стварно слободни граѓанки и граѓани, да дојдат да видат она што ќе се презентира на видеобимовите. Проектот „Слободни избори за слободни граѓанки и граѓани“ е поддржан од Германската амбасада, а ваков тип на средби Цивил организира и во Охрид, Скопје, Штип и Велес.